Почнува исплатата на ДДВ кон граѓаните за купени македонски производи во рамките на Викенд без ДДВ. Граѓаните кои купиле нешто домашно и компјутерска опрема за време на продолжениот викенд на 10, 11 и 12 октомври ќе им биде вратен целиот износ од данокот. Од УJП велат дека процесот на поврат е започнат, но граѓаните се жалат дека пари на нивните сметки денеска не виделе. Дел од нив критикуваат дека процедурата се одолговлекувала и по правило, како и секогаш, исплатите доцнат. Сега за ова, за третото тромесечие не е дојдена исплатата. Сега имаше вчера, прочитав на интернет дека ќе дадат за тие од 12 октомври, за мој ДДВ за викенд, а за овие ништо не се кажува уште, значи каснат. Не и враќаат ништо. Не поминува во системот? Да, не поминува во системот. Се жалат дека и доцни исплатата. Ситуацијата... А може, она не е зимала за тоа. Каков овчар, такви овци. Имат за стрижење, ќе стрижат. Додека се освестат овците, има време, едно 50 години. Тоа е. Поврат на ДДВ малку доцни. Малку. Ние малку да доцниме, има камата на камата. Владината мерка Викенд без ДДВ даде резултат, но само скромно и далеку од очекувањата и најавувањата од страна на власта. Таа очекуваше промет од 170 милиони евра, но сепак тоа не се случи. Во Викендот без ДДВ беше остварен промет од само речиси 9 милиони евра. Тоа што мерката потфрли според премиерот Зоран Заев било поради сиромаштијата на граѓаните кои во време на криза се решиле да штедат. Дека оваа мерка ќе биде без ефект предупредуваше и опозицијата. Тие реагираа дека таа е задоцнета, но и дека се спроведува во услови на пандемија. Од ВМРО-ДПМНЕ побараа наместо еден да има четири викенди без ДДВ за граѓаните.